Непознат маж се обидел да силува 16-годишно девојче во атарот на Виничко село, додека таа го напасувала стадото со овци. Таа некако успеала да се ослободи и да побегне дома, што се случило подоцна и раскажала на мајка си, која случајот го пријавила во полицијата. Девојчето успеало да се ослободи и побегнало кон семејната куќа. Се превземаат мерки за целосно расветлување на случајот, соопштуваат од МВР. Минатата недела во Кочани беше силувано 14-годишно девојче. Нејзиниот татко пријавил во полициската станица дека врз неговата 14-годишна ќерка е извршен полов напад од страна на 22-годишен жител на Кочанско село, што подоцна се потврдило и со гинеколошкиот преглед кај девојчето. Најголем број на деца жртви на сексуална злоупотреба се на возраст од 6 до 14 години, велат од Првата детска амбасада за заштита на правата на децата Меѓеши, каде лани се регистрирани шест деца жртви на сексуална злоупотреба. Годинава, велат оттаму, нема пријавено случаи.